Средното општинско училиште Митко Пинџуклиски во Кратово доби нов покрив со пари од проектот на УСАИД за меѓуетничка интеграција во образованието. Реновираниот објект во употреба го пуштија полковник Томас Батлер, воен аташе во амбасадата на САД во Скопје, градоначалникот на Кратово Мите Андоновски и директорот на училиштето Тони Јанев. Преку проектот за меѓуетничка интеграција во образованието и благодарение на УСАИД и на американскиот народ, обезбедени се финансиски средства за промена на училишниот кров. Кров кој беше од стари азбесни табли, кров кој протекуваше, сега е направен нов кров од пластифициран лим со поставена изолација и мислам дека енергетски ефикасен кров кој ќе придонесе за заштедување на енергија. Значи. Во реновирањето на училишната зграда со 20.000 евра учествуваше УСАИД, а остатокот беше обезбеден од буџетот на локалната самоуправа. Овој проект е плод на успешната соработка меѓу Средното училиште Митко Пинџуклиски од Кратово и Средното училиште Исмет Јашари од Липково. Ова не е прва заедничка средба, значи досега имавме поголем број на средби со ова училиште, значи и во Кратово и во Липково, каде што професорите, наставниците, значи наши и наставниците и учениците од Липково има еден голем број на заеднички активности. Уште еден пат благодарност и мислам дека и по завршување на овој проект ќе продолжиме со соработката со нашето партнер училиште, соработката секако ќе продолжи и со УСАИД. Преку овој проект учениците Македонци и Албанци се дружеа, запознаваа и учеа за културата на двата народа.